Креативноста носи задоволство. Христовото Слово да живее изобилно по вас во сета мудрост. Поучувајте се и опоменувајте се еден друг со псалми, химни и духовни песни, пеејќи му на Бог со благодарност во вашите срца. Стих 16. Кога имав околу 4 години, напишав песни според брмчењето на првосмукалката. Мајка ми ја чистеше куќата, а додека таа работеше, ја спеев. Не се сеќавам на зборовите на ниту една песна, но се сеќавам на радоста што ја чувствував додека создавав нови мелодии според обичниот звук на првосмукалката. Светот се чувствуваше полесен поради Божиот дар на креативност. Колошаните 3 содржи 2 списока. Список на она што е земно и список на она што е божествено. Добрите работи не облекуваат и не опремуваат да се соочиме со секој ден. Спојница на облеката е љубовта. На овој начин учиме како треба да комуницираме едни со други, како дел од Христовото тело. Како што го впиваме Христовото Слово, тоа станува дел од нас. Потоа можеме да се поучуваме и да се поправаме еден со друг и да му благодариме на Бог преку креативност, псалми и химни и духовни песни. Стих 16. Тоа ја изразува нашата радост во Бог. Во мојот живот открив дека кога му ги принесувам на Бог моите креативни дарови, доживувам задоволство и радост во текот на целиот креативен процес. Одвојте момент да му дадете нешто креативно на Бог. Песна, кратка стихотворба, рачно изработен проект или дури и креативен список на намирници. Погледнете како овој креативен дар го исполнува вашето срце со пофалби. April Fiat. Додека се молите, замолете го Бог да го поттикне вашиот креативен дух.